Одиме на друга тема, односно веќе е време за терминот во петок кој што е резервиран за нашите гости од Аджи Бадем Систина. Ова утро ќе добиеме корисни совети за тоа кога родителите треба да ги однесат своите деца на дефектолог. И посакувам прво добро утро на нашата гостинка Сонја Родановска-Цацановска. Добро ви утро. Добро утро. Добро утро, Слободанка, или да ти кажам добар викенд дека ти предстои? Што сакаш повеќе? Добар викенд. Добар викенд, да. Ти благодарам, искра. Прочитав едно ваш интервју, секако дека повеќе многу ќе зборувате за тоа. Ми се виде многу корисно, затоа што знаеме дека децата не доаѓаат со упатство на овој свет и убаво кога вака јасно и гласно ќе им се каже на родителите кога што треба да направат. Друго е дали ќе ве послуша, а тоа веќе оставаме на нив. Слободанка, повели се твоите прашања. И благодарам, искра. Добро утро и ве уште еднаш и до сите наши гледачи на нашата утринска програма. И добро утро и добре ни дојдовте. Веќе мојата колешка ве најави со ваше име и презиме. И драго ми е што ова утро ќе зборуваме за оние дечиња на кои што најмногу им е потребна помошта или кога ќе им биде најмногу потребна помошта, токму од вас како дефектолог. Меѓутоа, ајде, кога ќе споменеме дефектолог на самиот почеток, малку нешто повеќе за вашата професија како вовет низ разговорот. Добро утро, благодарам на поканата. Значи, да се биде дел од тимот при Центарот за третман на дечиња со развојни нарушувања, сушно значи дека е потребно дефектологот да има активно учество при обсервацијата, процената, како и при реализирањето на дефектолошко-логопедските третмани. Сушност, оној дел кој што го опфаќа дефектологот е процена на функционалноста кај детето, односно до кое ниво се развојните функции во зависност од хронолошката возраст кај детето. Так. А покрај тоа што имаме тесна соработка со тимот од Центарот за третман на дечиња со развојни нарушувања, исто така во секојдневна комуникација сме и со останатите педијатри. Тоа е најчесто за пациенти, односно дечиња кои што се дојдени на педијатриски преглед. Меѓутоа, поради одредена детекција од страна на педијатарот, односно дека детето не воспоставува контакт со очи, моториката е недоволно развиена, говорот е недоволно развиен, во тој случај се интервенира, односно се повикува дефектологот, се реализира комуникација со родителите, се со цел да се одреди насока на кој начин понатаму да ќе се помогне во однос на развојот на детето. И како треба да се работи понатака со него. Зошто вие се одлучивте, морам да ве прашам еве во вашиот живот токму за оваа професија? Работата со дечиња, всушност, најчесто нашата работа се дефинира како хуманитарна, меѓутоа не е хуманитарна, ние не сме, сите луѓе се исти. Така да нашата работа всушност е помагање. Ние учествуваме во креирање на квалитет на живот. На животот, на дечиња. Да, многу е големо задоволството кога ќе видите дека сте му помогнале на едно дете и сте го пуштиле во животот да функционира во чекор со своите другарчиња. Да, еве, кажавме за улогата, нели, на самиот почеток на дефектологот во педиатрискиот тим. Сега би сакала еве вака и на почетокот да кажеме, односно да потенцираме, кога е потребно родителите да го донесат детето на дефектолошкиот преглед? Кога е знакот токму за нешто такво? Не постои одредено време од возраста кога треба да се донесе на преглед. Родителот уште во првиот момент кога ќе забележи дека постои одредено однесување кај детето кое што не е соодветствено за дадената возраст, односно, како што рековме, не воспоставува контакт со очи, говорот е се уште недоволно развиен или е неразбирлив, јавувањето на првиот збор доцни. Сето тоа се знаци кои што, поради кои што е потребно да се реализира една процена кај детето, односно, при самата таа процена, развојниот терапевт ќе има еден добар увид на кое ниво се наоѓа функционалното одвивањето на функционалниот развој кај детето. Всушност, преку процена
на начинот на кој детето се однесува во средината, како ги користи сетилата, како е развиена моториката, потоа врз основа на тоа на кој ниво е социоемоционалниот развој, когнитивниот развој, говорниот развој. Што значи има многу фактори така, тоа што така, во моментот да, го добиваме, слушаме. Добиваме слика на кое ниво се наоѓа развојот. Сушност се даваат активности, односно му се дава налог на детето да седне на столче, да скока, од ајде сега ќе стоиме на една нога, ќе застанеме на друга нога. На кој начин ја користи фината моторика, дали може да манипулира со ножици, ситни предмети. Сето тоа се знаци кои што ни укажуваат дали развојот е соодветствен за возраста на детето. Секако таа процена се прави врз основа на стандардизирани тестови. Сушност, при самата процена добиваме увид во кој дел е, односно која функција е со најголемо одстапување. Врз основа на сето тоа можеме веќе да креираме насока како ќе се одвива развојот кај детето. Дали е потребно да се реализираат континуирани, структурирани третмани или пак е доволно само преку еден индиректен третман, односно со консултација, во консултација со родителите, давање на насоки да се стимулира развојот. Секако при една тимска работа многу е важно покрај тоа што нели развојниот терапевт ќе увиде во која функција е најслаба, многу е важно да се открие која е причината поради која што дошло до нарушување на функцијата. Врз основа на сето тоа, тимот се договара и понатаму креираме план, програма, цели, како ќе го стимулираме развојот кај детето. И како ќе се помогне. Се разбира, а јас тука би го извлекла, ако може, и плюс едно дополнително прашање. Во која најмногу годишна возраст дечињата се соочуваат со проблематики од таков вид и кои се најчестите со кои што се соочувате, барем што покажува кајна статистиката? Во последните години дефинитивно најголемо нарушување забележуваме во однос на моториката. Моториката е една развојна сфера од чисто квалитет, каков е квалитетот на моториката, зависи каков ќе биде квалитетот, односно какво ќе биде функционирањето и на останатите функции, социоемоционалната сфера, когнитивната сфера и говорот како едно така Највисоко ниво на развиеност. Дефинитивно со користењето на сите овие дигитални апарати, телефони, таблети и така натаму, децата се помалку се активни и сето тоа негативно се рефлектира токму врз моториката, односно крупната моторика. Што значи дека се повеќе треба и физичката активност да биде присутна кај дечињата и дури од помалата возраст. Така, поради тоа и уште кога ќе дојде детето на преглед, најмногу посветуваме внимание на тоа како е развиена крупната моторика, а бидејќи доколку постои нарушување во крупната моторика, детето ќе има проблем да седи, го следиме горниот дел од телото, дали е добро развиен држењето, доколку не може, доколку овде постои одредено одстапување, тогаш е нарушено и извршувањето на финомоторичките функции, односно се јавува нарушување и во фината моторика. На која годишна возраст најмногу се соочувате со овој проблем кај дечињата, значи, со моториката? Генерално имаме дечиња, доаѓаат дечиња на различна возраст. Третман кај најмал пациент имаме реализирано на 9 месеци. Толку мала возраст. Да, од 9 месеци. Но да не бидеме скромни, ја знам дека токму на ова девојче многу му имате помогнато во животот и сега се функционира нормално. Така, големо беше задоволството кога верувам. Последниот преглед кога ќе го погледнете детето, резултатот. Така, да. Последниот преглед кај тоа девојче беше со во делот на дијагнозата ставивме рутински преглед кај здраво дете и тоа беше навистина големо задоволство. Можам да замислам колку се задоволни родителите. Сега, кои се, кога сме кај родителите, ќе зборуваме малку и дали за дома треба да се вежба со нив, меѓутоа, кои се бенефитите од раната детекција, кога веќе знаеме и кога, како родителот да забележи дека има проблем кај дечињата, може би е да е минимален, може би да е и во поголем размер, што веднаш се забележува, меѓутоа, кои се, ајде, симптоматиките, нели така да кажам?
врз детекцијата, раната детекција, раната диагностика се фактори од кои што зависи каков ќе биде квалитетот на живот кај едно дете. И тука ќе дојдеме повторно, така, се што е на време, точно, така, е добро дојдено. Колку порано, така, толку подобро. Еве ќе земам пример детенце кое што има, кај кое што се јавува оштетување на слухот, кај овие дечиња уште при самиот говорен развој во тој прелингвален период во шестиот месец имаме фаза која што е баблинг и оваа фаза отсуствува кај дечињата со оштетен слух. А родителот секако, бидејќи не е стручно лице, не би можел да детектира дека кај детето оваа фаза баблингот отсуствува. Меѓутоа, ова детенце не реагира на јака дразба, не се врти на име, има ладен емоционален израз, не се насмивнува, веќе во подоцнежна возраст од 9-тиот до 15-тиот, најдосно до 18-тиот месец, кога е потребно да се јави првиот збор со значење, отсуствува јавувањето на првиот збор со значење. Понатаму, доколку се развие одреден говор, тој говор е неразбирлив. Овие дечиња најчесто повеќе пати прашуваат за едно исто нешто, даваат погрешни одговори на поставените прашања и сето тоа доколку не се детектира во првите две години, кога, односно првите три години, кога најчесто се поставуваат и темелите на развојот, сигурно дека е подолга основните навики, да, доколку се работи, а тимски не се изследи ова дете, во тој случај може поради тоа таа нетемелна процена да се работи врз основа на погрешно поставена диагностика, односно да го третираме говорот, меѓутоа да не го детектираме оштетувањето на слухот. Знаете како, ова сега што го споменавте, морам да напоменам со оглед на тоа дека живееме во време кога аутизмот се зема голема замав и овие симптоматики кои што ги кажавте ме асоцираат токму и на тоа. Точно така. И затоа е многу важно да се јави родителот кај стручно лице со цел да се утврди која е вистинската причина. Така. Доколку кај детето со оштетување на слухот се детектира оштетувањето уште во најрана возраст, тоа, во тој случај оштетувањето се решава со кохлеарен имплант во првите година-две, и ова детенце уште од самиот момент кога ќе се исконектира со околината, нели врз основа на слухот, веќе може да се почне навремен рехабилитатиски процес и се разбира да се ги достигне развојните норми како своите врсници. Така, и повторно ќе се навратиме и веќе ќе кажам дека секогаш кога зборуваме со вас, докторите, се што е на време е многу, многу подобро да се детектира за понатамошното здравје, да кажам, кај дечињата. Во овој случај исто така важи и кај вас, дефектолозите. Е, сега, кои фактори влијаат врз квалитетот на третманот и дали е потребно родителите да работат со дечињата дома, покрај тоа што вие, нели, ке го имате во првата фаза и потоа сигурно давате вежби и за дома. Ајде нешто малку повеќе токму и за ова да посоцираме и кажа. Голем број на фактори влијат врз квалитетот на третманот кај детето. Основен е биолошкиот потенцијал кај самото дете, меѓутоа исто така, како што кажавме, на времената детекција, времето на кога е детектиран проблемот и од кога е почнато да се третира проблемот. Органската причина се разбира исто така е во која насока, која што ни дава веќе еден патоказ во која насока ние би оделе во однос на третманот. Самиот континуитет на реализирање на вежби, доколку е потребно детето да ги следи вежбите, а исто така родителот е оној кој што е главниот во целиот овој процес на рехабилитација кај детето и врз основа на тоа како тој ги реализира и оние цели кои што ние ги поставуваме при работата со детето, исто така е еден многу важен фактор во која насока и каков ќе биде квалитетот од самиот третман. Да, се даваат насоки секако, меѓутоа најчесто тоа се вежби кои што ние ги работиме со детето врз основа нели на поставените цели, креираме план и врз основа на тој план поставуваме краткорочни цели кои што е потребно да ги оствариме со детето. После секоја вежба родителот се информира за тоа како поминал третманот, што е потребно да се работи дома. Меѓутоа, кога даваме насока во однос на тоа што е потребно да се работи дома,
А најчесто сугерираме дека домот, односно домашната средина, не треба да се трансформира, односно да се претвори во дефектолошко логопедски кабинет. Бидејќи најчесто родителите кога ќе дојдат барат инстант вежби, дома, да. Така инстант вежби кои што да ги засека и детето. Така инстант вежби барат со кои што ние би можеле да го решиме проблемот. Меѓутоа ова е еден многу долготраен процес и најчесто кога работат дома, насоките ги даваме врз основа на секојдневното функционирање. Да, со тоа што секако нели е потребно да се внимава, да се каков говорен модел ќе се представи пред детето, да не се зборува брзо, говорот да биде содржински врз основа на потребите на детето и на она што е потребно да го оствари. Така, и јас тука за крај еве уште едно прашање, кога споменавме дека сега веќе покрај она што кога вие ќе го детектирате како дефектолог, потоа давате и вежби за дома за деченицата. Така. Меѓутоа, ајде да посочиме и за родителите кога се и тие во прашање, кои се најчестите грешки кои што не сакајќи нормално како родител, меѓутоа можат да се направат во ваков случај. Така е. Секогаш даваме сугестија дека дома е потребно да постојат правила. Родителите се во голема конфузија како детето доаѓа кај вас и ве почитува и соработува, а дома не. Многу е важно кога ќе поставиме правило дома, всушност дали е во однос на гледање цртани, телефони или правило кој што се однесува на секојдневното функционирање, што се смее детето и не смее. Јас најчесто не прашувам дали детето ги почитувало правилата, прашувам дали вие ги почитувате правилата. Така, до родителите прашање. Точно така. Детето го копира родителот. Така е. Видете, многу е погрешно доколку детето го прашува родителот и одговорот го добива кога родителот гледа во телефон или работи и при тоа него воспоставува тој контакт со очите. Го зема примерот од родителот. Точно така. Така да, дефинитивно мора да постојат правила, меѓутоа и не смееме да дозволиме на детето да му наметнеме чувство дека само тоа е во позиција на поставување на прашања и на одговори. Всушност, потребно е да постои дел од денот, кога детето ќе игра само со себе, ќе биде оставено да игра, да создава игра, и кога ќе се најде во ситуација, да решава проблемска ситуација, да фантазира. Сепак и тоа играњето само со себе не значи дека сме го тргнале детето и сме го запоставиле, а всушност и тоа е дел кој што е многу важен за развој. На кој што треба да се така, работи. Така. А да не бидеме скромни, јас ќе кажам дека вие имате помогнато на вистина на многу дечиња за нормален и функционален сега живот во понатамошниот развој. Меѓутоа би сакала за крај еве според вас кои биле родители безнадежни можеби или немале надеж дека нешто може да се случи, а вие токму сте го направиле спротивното. Постојат многу такви, драго ми е. Многу такви случаи, да бидам искрена, најчесто со родителите разговараме, да, сега го гледаме ова што го имаме. Најчесто почетоците се најтешки. Верувам. До моментот додека да постигнеме одредено ниво, додека кога ќе го погледнете резултатот, можам да замислам какво е чувството. Подоцна и самите родители се мотивираат и соработуваат. Единствено што е најважно е да сватат дека сите ние сме тим и без разлика колку и да звучат нашите сугестии понекогаш и строго, сето тоа е се со цел да му помогнеме на детето. Но мора по-строго, за да се постигнат точно резултатите. Многу ви благодарам, благодарам што бевте дел од нашата утринска програма и морам да признам дека најдрго ми е кога разговараме за најмилото, за дечињата и поготово на каков начин можеме да им помогнеме кога еве сега ова утро за дефектолошките проблеми. Искра, ние тука завршуваме. Да, и уште едно подсетување, зборувате секако за највредното, но дека мора малку да се потрудиме родителите, дека сепак сме пример, особено кога велите за правилата, најголем проблем е да се договорат родителите меѓу себе кои правила треба да се почитуваат, да. Ви благодарам многу и на двете.